Добропознатиот музичар Мухи Амети, покрај тоа што изминатиов период снимаше видеозапис за неговата песна „Не останувам“, тој е горд што е Македонец и најавува и понатаму дека ќе твори исклучиво македонска музика. Инаку Мухи живее и работи во Брисел. Иако долго време е надвор од нашата држава, каде што живее и работи во Брисел, познатиот Мухи Амети со гордост кажува дека е Македонец и дека сака и понатаму да создава и твори македонска музика. Притоа, како што додава, треба да се продолжи со создавање македонска музика поради фактот што таа звучи многу поубаво. Македонец сум, пред се. Ги обожавам моите Македонци. Со нив се гордеам. Ние сме народ кој навистина треба да им се покажеме на светот, на Европа, убаво реков, на целиот свет. Ние сме еден толку интелигентен народ и јас тоа сакам да го претставам надвор од нашата држава, дека ние Македонците сме еден горд народ, еден умен народ, со посебни идеи, со посебни убавини, и тоа сакам јас да го изнесам, таа позитивна енергија, нашата музика, да ја изнесам надвор кај нив, да видат дека ние Македонците сме доста музикален народ. Како што додава Мухи, успева во сето тоа со оглед на фактот што песните кои ги има издадено како македонска музика нема никогаш да изумрат. Таа музика е направена со голема емоција. Било кој композитор ја направил таа песна со многу емоции и тие емоции се пренесуваат на секој еден слушател, додава Мухи.